Некој кој што руши рекорди последниве неколку години е благодарение на Мартин Јованов и секако Титан Про клубот. Денес дефинитивно ќе го споделиме тоа како искуство и она што мене ми е лична сатисфакција тоа што мојата животна приказна и Телма телевизија ми овозможи на наша адреса и во мојата лична животна адреса да запознам мал милион ветерани прекрасни и во полето на спортот. И навистина многу сум горделив што имам денеска прва прилика телевизиски, како што ми кажа Мартин, и да го пренесеме некако искуството на Титан Про, како ми велиш ти, веројатно прво искуство за Титан Про на телевизија, да, на некој начин. Да, дефинитивно. Пред се ви благодарам за поканата. Мене ми е драго. Мене ми е драго. Што не следат, сите членови на нашиот клуб и оние кои ни помогнале нели да дојдеме до оваа фаза. Имено. Малку се овие работи што всушност се реализирани благодарение на твојата посветеност со спортот, Титан Про и така натаму, бидејќи не се само ова твои дипломи, оно што ќе го говориме тука се дипломи на веќе твои наследници на некој начин, и оно што го носиш со твојата екипа во Титан Про клубот. Ајде вака сега ќе ги запознам кратко, ама дел по дел ќе опфатиме. Поранешен репрезентативец во кикбокс, вице шампион во Македонија, како и многу медали од меѓународни надпревари, додека ги прикажувате овие фантастични негови перформанси вака материализирани, ќе кажам дека има завршена Академија Мартин за боречки вештини во Народна република Кина, неколку месеци персонален тренер за кикбокс, функционален фитнес во Обединетите арапски емирати, тренер за индивидуални и групни тренинзи, и она што ми е куриозитет е дека си бил во специјалната единица на Волци, оние кои што одбележаа 30 години постоење на 1 март, и на некој начин сега успеа да направиш некаква дистинкција во животот и да се целосно трансформираш и го посветиш твојот фокус, детерминираност и успех на најмладите членови во Титан Про клубот. Дефинитивно. Ова е само куси црти и епитети кои што може да ги доделиме за Мартин Јованов. Благодарам. Искрено најбитен дел ми е оној каде што ние како клуб и јас како тренер и останатите кои ни помагаат да ги издигнеме децата што тренираат кај нас. Односно, оние деца кои почнале од нула, кај нас им бил првиот чекор со спорт, значи не само со кикбокс, со спорт, и сега да станат дел од светски првенства, дел од балкански првенства, државни првенства. И да ги донесат првите признани и награди. Да, и искрено многу е важно и за нас како спорт, за нас како тренери, а и нормално за Република Македонија да има ваква иднина. Ова е само почеток на она што следи во контекст на нели деца кои треба да бидат пример за следните генерации. И оние кои што ќе застанат можеби на триумфот и на пиедесталот на државните првенства. Дефинитивно, да. Не се сомневам, можам да кажам слободно, Мартин, дека Титан Про е никулец во екот на пандемијата. Практично вие започнувате со приказната на Титан Про некој период непосредно пред да се обелодени во светот дека започнува за жал светска пандемија. И велиш дека бевте во една трики ситуација, поточно не знаевте дали да продолжите, ама некако сега лично овие неколку месеци како што имав прилика малку да запознам, не се ни сомневам во мотивот оној кој што го имаш, дека без разлика кои предизвици и препреки остануваш доследен и да опстои на некој начин и во овие предизвици на такви силни времиња, невремиња Титан Про. Да, дефинитивно го отворивме клубот 2020 5 октомври. Одма веднаш после тоа. Датум. Да, дефинитивно на 5 октомври, после тоа на 15 октомври објавија дека ќе бидат затворени салите, спортските сали поради пандемијата околу 20 на дена. И искрено седнав, размислив, најголема поддршка ми даде семејството, вика нема откажување. А пред се бев тогаш и вработен во специјалната единица Волци. И нашиот прв синоним е секогаш и секаде први. Значи тоа е нашето мото. Тоа е каузата на која што се подпира. Да, на специјалната единица и реално па немав опција да се откажам. Искрено морав да го оправдам да ми тоа лого што ми е оставено од старите генерации на работа. И нели како борбеност, како спортист, секогаш треба да се бориме. Ние сме спортисти и треба сакаме да се надпреваруваме, каков и да е предизвикот за нас. Искрено издржавме во тие моменти. Значи беше онака со 3 со 4 вежбачи во текот на пандемијата. Па ајде нешто онлайн пробавме, ама дефинитивно ова е спорт што сака. Некако не знам дали може хибридно да се донесе. И издржавме и еве фала на Бога, во октомври прославивме 3 години со многу вежбачи. И сега се стремиме нели оваа 4-та, 5-та година, па и на 5-та годината направиме еден голем јубилеј на гала вечер
со благодарници до сите што поминале низ клубот, бидејќи мислам дека сме едни од ретките клубови што водиме евиденција за секој што е запишан. Значи буквално со име, со презиме, кога се запишал, Како своја архива и статистика кои се поминал низ клубот. Зашто ни значи тоа искрено. Како не? Да. Како не, мислам, пред се за своја лична сатисфакција да знаеш кому се си му донел некаква нова животна резолуција. Имено, сите имаме некаков почеток на некои лични приказни и поради некоја причина конкретен предизвик влегуваме во нека одредена област. Ама ако те прашам која беше приказната на Мартин Јованов со кикбоксот и која далечна беше таа година? Тоа е 2009 година. Значи тоа е еден, да речам, во детството трансфер период, каде што од дете почнаш адолесцент, адолесцент, да. Значи тоа се случи 8 оделение спрема прва година средно. Тогаш одлучивме, значи од прво оделение веќе сум насочен, одев на музичко, одев на кошарка, одев на таеквондо. Моите родители правеа се за да имам обврски патот до успехот. Нормално, да го пронајдам патот до успехот и нели да не се задржам на една ситуација, туку ете да ми пружат повеќе работи, за да можам кога ќе станам возрастен од овој аспект да изберам што ми се допаѓа и во што би бил најуспешен. Се запишав на кикбокс зашто бев искрено темпераментно дете и кикбоксот ме смири. Прво се запишав во автокоманда во кикбокс клубот Скопје, кај тоа е клуб, првиот клуб можам да кажам во кикбокс федерацијата на Македонија, каде што постои негде од 90-91. Првиот председател Љупчо Неделковски, кој е покоен. Практично од самостојувањето на нашата земја еден од првите постулати и клубови. Фала и на таа федерација нели што го вовела овој спорт во Македонија. Се запишав таму, од таму трансферирав во кикбокс клубот Гладијатор во Ново Лисиче. Ето го помнам. Кај Драган Атанасовски, мојот тренер, кој искрено многу ми помогна, ми е страшно добар ментор, зашто и да правам еве како некаде заглавам поради искуство. И таму почнав да се надпреварувам, влегов во репрезентација, 3 години поред бев државен првак, на Балкански куп второ место, на интернационален куп имам освоено медал и искрено ми беше некоја исто тоа ме наведе, ме насочи, тоа е интересна работа во животот, каде што патиштата се спојуваат со насока, со одредена насока. Кикбоксов нели е дисциплина, односно спортот е дисциплина и таа дисциплина ми овозможи да стекнам некоја желба за отслужување на воен рок, завршив средно, се запишав на факултет во академија, не Стара полициска академија, факултет за безбедност. Отидов да отслужам доброволен воен рок, па на селективен за специјалната единица Волци. Таму завршив како трето рангиран. Каков опус, да, каква биографија. Да, работив и искрено и таму си го терав кикбоксов 2018 заминав во Народна република Кина. За тоа ќе говориме. Значи, неполни 30 години ми кажаш ваков еден животен опус и посветеност во кикбоксот. Има конкретна година и датум кога кикбоксот доживува некаква експанзија кај нас, Мартин? Мислам, иако велиш ти 91 нели се случуваат првите отварања на некакви спортски клубови, ама конкретна експанзија кога доживува еден Зенит, да речеме, последниве години. Јас чисто имам евиденција некоја своја лична, кога започнав да работам со телевизија, дека последниве 15 години за кикбоксот особено се збори, за федерација повеќе се зборува. Дефинитивно. Значи, од 2010 да речам така е поактивен, а понатаму нели со доаѓање на помлади луѓе, значи во кикбоксот, вака како нас помлади тренери, движечката сила во кикбоксот искрено е многу посилна и моментално е најмасовен спорт, можам да кажам, индивидуален. Најмасовен спорт и најтрофеен. Значи многу медали се случува да идеме на првенства по 100-150 луѓе од Македонија како дел од Федерацијата на кикбокс и мајтај, каде што наш председател е Дејан Митровски и искрено ни е и председателот многу голем ветер во грб, каде што се труди преку Агенција за млади спорт да ни овозможи, преку клубовите да им овозможиме на децата колку што е можно помали трошоци за секој да може да си приушти да учествува на надпревар. Прости да дигресија, имам чувство дека и е можеби спорт и поле во кој што доста и комерцијални партнерства се можеби спојува, па практично имате помагатели да речеме, не само вашиот клуб, генерално мислам дека како федерација. Дефинитивно ни помагаат и како федерација, значи имаме
Меѓутоа пак ќе кажам, движечка сила е председателот заедно со тренерите од клубовите, каде што се трудиме, соработуваме, малку оние стереотипи што биле многу порано од нас, ке постарите тренери, да се случува некој ривалство меѓу клубовите, моментално го нема. Значи буквално Како да се елиминира, како да се избриша, можеби како како никогаш да не постоело. Едноставно одиме на надпревар и ако немам јас црвени ракавици, позајмувам од друг клуб. Или обратно, значи некако заживеавме како некое семејство. Практично како да не се чувствувате како опоненти, освен тоа што може да имате некаков си надпревар или нели на сцената веќе нормално кој ќе излезат нашите деца од различни клубови на борилиште, само го покажуваат оно што го научиле од тренерите, победува подобриот, си честитам и после тоа пак сме одлични, да. Имено, додека говориш, гледаме ние практично дел од атмосферата во Титан Про клубот. Сега, Мај Тај, јас го знам како тајландски бокс. Да. Практично на некој начин целосен контакт, еве, негде најдов, користиш трајкување во стоечка и разни спортови, техники, дисциплина позната како уметност на 8 екстремитети, бидејќи се карактеризира, односно се воведени тупаници, лакти, колена, подколеници. Меѓутоа, за Мај Тај јас исто така знам дека стана популарен, особено во 21 век. Да, исто и во минатиот век е популарен, ама мислам дека пак, еве, зенито тако веќе збориме за Мај Тај, го доживува и во други делови од светот. 21 век така доживува некако поизнат, некако своја револуција. Искрено тоа говори за моменталната отвореност на светот изминативе 20 на 30 години, каде што нели луѓето почнаа повеќе да патуваат, имаат повеќе можности да се запознаат со луѓе од други држави и веќе Тајланд како држава овозможува нели поголем пристап и наши тренери да отидат да се оспособат. И искрено е вештина што е многу професионална, нашата кикбокс Мај Тај федерација ни овозможува, значи повеќе да се доближиме до тој спорт преку надпревари, преку одредени нели семинари, едукации и реално повозрастните искусни тренери од нас, каде што искрено ете така не обучуваат и ни покажуваат кој е правецот на таа вештина. Моментално, значи, јас сум во преговори да отидам во Тајланд, исто и таму на академија, на еден семинар, курс голем од 30 на дена. За доусовршување, завршување некаква академија? Да, на сите вештини кои ги познавам, за да можам повеќе нели да им приуштам на нашите вежбачи. Значи не бев во грешка да кажам дека баш е уметност на 8 екстремитети, како сте најдов, како некаква литература за Мај Тај. Дефинитивно, искрено, оној дел каде што е надпреварувачкиот, има доста заштитна опрема, значи и заштита за лактите, за колената, за нозете, ракавици. Значи, колку и да изгледа тоа екстремно, е доста заштитен спорт, исто како практично борбена дисциплина повторно за самоодбрана никаква, така? Освен тоа што па дефинитивно ударите може да им послушат за самоодбрана, ама јас велам дека кикбоксот и Мај Тај спортовите се да речам повеќе малце за офанзивен дел. Меѓутоа, еве ние конкретно децата ги учиме оние најмалите, бидејќи имаме детска група почнувајќи од 4 години до 10, ги учиме повеќе на психолошкиот дел да ја проценат ситуацијата дали они треба да го употребат овој спорт некаде. И искрено сме немале случаи да треба да го употребат, зашто овој спорт ја намалува агресијата. Имено. Ја намалува анксиозноста и кај децата и кај возрастните и немаат причина стварно да го користат освен на друго место, освен во сала. Имено, сега знаеш како за кинеските пак боречки вештини кои што нели меѓу другото и потекнуваат од таа потреба на самодорба, нели на некој начин како што имале воена обука во древната Кина. Некако кога говориш за Мај Тај ме потсетува на една епизода која што ја прави за Тајчи Чуанот. Да. Практично за таа вишу федерација има толку многу нели категории, подкатегории, сите тие некако кохезираат една со друга. Верам дека и кикбоксот и Мај Тај ја имаат можеби таа симбиоза. Кинеските боречки вештини искрено се јадрото, значи од се настанува таму, барем според она јас што го научи во Кина. Меѓу другото, значи 2018 да се надоврзам, нели 2015 се вработи во специјалната единица Волци, 2018 с указ на тамошниот командант, нели во тоа време инструкторите постојани кои беа за боречки вештини, значи добив наредба за упатување на школување на Академија за боречки вештини во Народна република Кина.
И буквално таму ги учевме оние основни работи на боречките вештини, нивните основни вештини. Значи учевме воена санда, тај чичуен, нанчуен, чанчуен, значи некои баш интересни имиња за изговарање, ама па многу тешки за пракса, за практични. Имавме таму и оценување. Таму заврши. Во таа цела академија, што друго ти донесе, бидејќи денеска баш така го дадов фокусот и темата, освен или тајната успехот на кикбоксот и мајта, и дека Мартин Јованов ми е дефиниција на детерминираност, фокус и љубов кон боречките вештини. Дали како, да речеме, самата заедница култура ти донесе ткина баш и нешто друго како една табула раса? Искрено влијае тамошната култура врз нас како личности, пошто ние сме нели поотворени, да речам, нели имаме лесно поголема прилагодливи. Мислам дека може би прилагодливи. кинезите се поинтровертни како нација или грешам? Па, видете, многу се дисциплинирани. Тоа ми помогна најмногу. Реално дисциплината таму е на највисоко ниво. Не само чисто во делот на армијата, во делот на академијата, секојдневието им е такво. Буквално во парковите кога шетавме, нели, кога имавме екскурзии, имаше луѓе од 80-90 години каде што вежбаат во паркови во групи од 50-100 луѓе, и тоа е на доброволна основа, значи чисто да имаат некоја занимација, да имаат. И тоа е многу добро да се пренасочи кај нас, да не бидат дел од спортски клуб, ама да имаат простор, да имаат парк, како што е нашиот градски парк, и да си вежбаат и никој да не се замара, нели, што прават од страна, туку буквално. Ова е тоа признание? Да, тоа е признанието. Значи вели, ајде, ова е таа сертификат или диплома, како може да кажеме, за завршена академија во Народна република Кина. Да. Искрено морам да кажам, благодарение на тој успех во Кина, клубот опстоја многу повеќе и се прошири многу повеќе, зашто сепак, нели, тој сертификат има високо значење и тоа што се научило таму има високо значење. Меѓутоа, ја сакам да кажам и да се заблагодарам секогаш, како сум почнал, како што спомнав за моите тренери, благодарение, значи, на армијата на Република Македонија, сум успел да стигнам до тој сертификат. И сум вечно благодарен и никогаш нема да го заборавам тој дел. Имено. А од самиот почеток на Титан Про си дел од приказната како главен тренер и како претседател, колкава успешна бројка моментално број овој клуб? Успешна бројка, значи... Ако влеземе во архивата сега. Повеќе од очекуваното. Ние, значи, водиме баш она архива. Да. Ке кажам врз основа на медалите со бројка. Минатата година сме освоиле 24 медали во текот на целата година. Оваа година на 13 февруари на националното државно првенство, кикбокс првенството на Република Македонија, освоивме само на тоа првенство 20 медали. Значи, минатата година 24, оваа година само на едно првенство 20, и искрено сум презадоволен од сработеното. Инаку ти ги апострофираш дека баш последниве 2-3 години се големиот успех на Титан Про. Па да, искрено изминативе 2 години сме во тој надпреварувачки календар, каде што се надпреваруваме. Сега пред 2 недели, точно пред минатиот викенд, учествувавме и на големиот светски куп во Италија, во Лидо ди Есово, каде што Дарио се здоби со бронзен медал, трето место во многу силна конкуренција. Исто така минатата година, ќе ги кажам позначајните, имаме тројца балкански прваци, меѓу кои е исто Дарио, Филип Лавчиски и Матери Пиловски. И искрено, сакам тие деца да се мотивација за оние помалите што вежбаат, и тоа и го правиме. После секој надпревар, тие деца што освоиле медал доаѓаат да се представат на помалите, да им овозможат да го видат медалот, борбата, да одговорат на некои прашања од тие, пошто најмалите искрено ни се акцент во клубот. Сакаме да им дадеме, како што кажав преска, да, и крепка категорија на популација на која што сакаш да им ги всадиш тие животни вредности имено. Искрено мислам дека сме клуб со, да речам, во делот од кикбоксот со најмногу членови од детскава популација. Тој дел од 4 до 10 години и одлично ни оди. Искрено голема поддршка имам
од блиското семејство, од сопругата, она ми е асистент тренер, другите деца што ни помагаат да не тука. Не сме да не се спомене. Да. И честитки за уште една ваша нова заедничка приказна. Да, ви благодарам. Тазе сопруг, тазе сопруга. Да, од пред 3 недели и искрено едва чекаме да отидеме во сала. Значи таква енергија добиваме од децата што еве сега летово планираме нели некоја пауза мала, ама не знам дали да ја направиме. Зашто стварно ќе ни фалат и работиме на тоа да и тие деца бидат пример во училиште, онаму кај што се движат и буквално не ги учиме само нели кикбокс, туку гледаме да посветиме еден педагошки, психолошки ефект каде што треба да ги насочиме во добри луѓе. Не е само во добри спортисти. Именно. Денес на светот му се потребни и неопходни. Дефинитивно, да. Мојата цел е тоа. Такви битија, именно. Да. Со сиот овој неверојатен животен опус и искуство, дали денес како поранешен репрезентативец на кикбокс, вице шампион, со завршена академија по боречки вештини, со мал милион медали, признанија, како припадник на Волци, денес и претседател на клубот Титан и главен тренер, има некакви емотивни цунамија, стравови, животни приказни како Мартин Јованов ги надминува и ако имаш нека своја мантра и состојба на умот за пронаоѓање на изворот на сопствената среќа, што ќе биде? Извор на сопствената среќа сме самите ние, искрено. Ние првично, јас работам на принцип на пронаоѓање на целта. Ја пронаоѓам целта, ја достигнувам таа цел, не смеам да застанам, мораме да имаме следна цел. Значи, ќе се навратам на она со медалите. Лани, значи пред секоја година, во декември, последните 10 дена, си правам план што би работеле наредната година и на кој конкретно првенство би учествувале. Искрено мора да имаме цел. Изминатата година буквално имавме цел да освоиме 20 медали. Преку целата година. Оваа година ми е запишано дека мораме да освоиме над 20 медали. Ние веќе на првото првенство освоивме 20. Значи, мене ми е многу важна целта, а чисто од оној дел на стравови, нели, дали нешто нема да успее, ги немам, зашто знам дека се е возможно. Поготово во ова секојдневие, се е возможно да се оствари. Не ги спомнав искрено луѓето што ни помагаат многу. Најголемиот ми е страв е како ќе овозможиме преку таа цела година да отидеме на сите првенства што сме забележале да учествуваме. Меѓутоа морам да ги пофалам Автовелт, тоа е салон за возила во Кочани, што искрено многу ни помагаат. Последна една година да ни ги спонзорираат дел од надпреварите и оваа година ни се официјални спонзори на клубот. И веќе разговараме за понатамошни планови каде што они ќе им помагаат на нашите надпреварувачи во припремите и во учеството на надпреварите. Искрено ми се силен ветер во грб и да речам, ете, тоа е стравот. Чисто како ќе успееме да отидеме, ама ете, се наоѓаат добри и честни луѓе каде што го препознаваат нашиот успех и ни помагаат доста многу. Ја имате всушност поддршката. Дефинитивно. Дисциплина, детерминираност, фокус и љубов кон боречката вештина, што тебе те научија генерално? Искрено, ме научија да бидам посмирен, постабилен. Смиреност е потребна во ова турбулентно општество. Значи, и најмногу ме научија да прво да ги слушам луѓето, па после јас да кажам нешто. И боречката вештина ти дава смирено, зашто целата енергија што ја имаш повеќе од потребното, искористуваш во сала. Едноставно после тоа си буквално можеш да го изслушаш секој, буквално можеш да му се заблагодариш и извиниш на секого и да го пофалиш секого, што реално ние како нација малце ни е тешко некого да пофалиме. Ама па еве, ние помладиве генерации сме тука за да го покажеме тоа дека не боли, не е страшно. Да, и боречките вештини искрено во градење на тој дел од карактерот ми помогнале многу, а и ја гледам онаа промена на карактерите на деца кои се запишале пред 2 години какви биле и деца сега, значи буквално можам својата лична трансформација која што забележуваш кај да, буквално можам да им ја оставам салата, да одам 2 дена да ме нема во сала и они буквално да бидат на моето место. И
повеќето деца се такви. Мислам, деца, јас ги викам деца и оние кои се постари од мене. Значи, буквално можат, веќе сум сигурен дека сум насочил добри заменици во клубот. Мартин, Да. ми беше толку Ви драго. благодарам. Отворени се нели поканите за оние кои што сакаат да се вклучат Дефинитивно, како за нови членови секого. во Титан Про. Јас Да. ти ветувам јавно, бидејќи знаев дека малку ќе бидат 15-20 минути за човек кој што во својата 30 годишна животна приказна има толку многу успеси. И сакам тоа да како да го екранизираме во некој од нашите изданија на ние, така што очекуваме за скоро со следен Дефинитивно повик. сте добре дојдени, ви благодарам уште еднаш. И пак ќе кажам, им благодарам на сите што ми помогнале, За да се на изгради мене брендот на и за ова да Титан Про. дојде до овој успех. Супер. Нашиот Титан Про. Не знам колку си имал прилика да влезеш во светот или да кажам филозофијата на јогата. Си ја применил Така е. некогаш? Во Кина искрено пробав, ама тогаш во Платформи. тој период пред значи 2018 година имав поборбен дух и некако смирението ми беше на пониско ниво. Ама сега мислам дека Сега е друга трансформација. да, да.